Соработката меѓу македонските и бугарските општини и отворањето на граничниот премин Клепало беа дел од темите на кои десетина градоначалници од Македонија и Бугарија викендов разговараа во Кјустендил. Средбата беше организирана од бугарскиот европратеник Андреј Ковачев, како дел од напорите на двете држави за унапредување на меѓусебните односи. Граничниот премин Клепало повторно беше тема за дискусија за која ние настојуваме конечно да се изнајде решение. Мора да истакнам дека од релевантни структури, односно од заменик министерот за регионален развој од Бугарија, Деница Николова, беше потенцирано дека за период од 2 години ќе биде отворен граничниот премин. Се стартува со изведбени работи и средства за доизградба на патот од бугарска страна на преминот, а потоа очекуваме дипломатски билатерални одлуки за да се отвори граничниот премин. Стои во соопштението до медиумите. Отворањето на Клепало неодамна беше тема на разговор и меѓу министрите за внатрешни работи на Македонија и Бугарија, Оливер Спасовски и Валентин Радев. Отворањето на овој граничен премин би значело подобра комуникација на граѓаните од двете страни на границата, што треба да донесе развој на економијата и на туризмот. Пред се, затоа што Берово од Бугарија ќе биде оддалечено само десетина километри, додека од Грција 60 километри. Целата инфраструктура од македонска страна заедно со објектите за царинските служби се изградени пред 20-тина години, а останува да се изгради патот од село Мокриево до Клепало во должина од 7,5 километри.